Булеварот Маршал Тито во Струмица доби нов лик. Проектот за хортикултурно уредување што го реализира јавното претпријатие Комуналец е во завршна фаза. Како што кажа директорот на Комуналец Зоран Ѓорѓиев, со уредувањето на овој булевар се заокружува оплеменувањето на сите булевари во Струмица, за што побара и поголема грижа од страна на граѓаните. Оваа активност и оваа инвестиција, да кажеме така, е спроведена во неколку фази. Тоа значи беше изградбата на жардинерите кои што имаше во еден подолг временски период заради самите услови на работа. Понатаму следуваше другите фази на полење на земја и еве денес сме присутни на завршната фаза на хортикултурното уредување на самиот булевар. Така да сметаме дека овој булевар ќе добие едно убаво светло, една убава површина која што ќе биде, значи, оплеменета денес, која што граѓаните секако ќе га почитуваат. Така да на еден начин го заокружуваме овој процес на хортикултурно уредување на сите булевари во општина Струмица. Уреден е просторот 1300 метри квадратни или 1 километар вдолж булеварот, за што се засадени околу 1500 садници кои одговараат на струмичкото поднебје. Како што истакна од Комуналец, булеварот ќе добие нов лик. Изберени се садници со повеќе нијанси на бои, кои што, да кажеме, од зелена до златно-жолта и црвена боја, со која што сакавме да постигнеме една колоритна композиција на самиот булевар. Исто така, од голема важност ни беше и големината и формата на садниците, на самиот садник околу изборот, бидејќи се работи за булевар. Избрани се садници кои се со мала големина, нискорастечки, а на самите раскрсници и пешачки премини се изберени садници кои се во вид растат хоризонтално и се во вид на зелена покривка. Од Струмички комуналец најавија дека и во иднина ќе продолжат активностите за уредување на јавните зелени површини.